Пред повеќе од една година, кога беше отворена дебатата за донесувањето на Законот за употреба на јазиците, ги прифативме сугестиите за да ги отклониме било какви резерви на било кој граѓанин, дека после укажувањата на Венецијанска комисија, значи со изгласувањето, објавувањето, испраќањето во Венецијанска комисија, секое укажување ќе биде вградено и на тој начин ќе ги отстраниме конечните резерви кај било кој граѓанин. Уште еднаш напоменувам, ова е дадено право кое што досега беше забрането право. Да не му се плашиме заради тоа што се работи за јазици и употребата на јазиците. Полесно ќе се разбереме. Меѓу другото, според мене досега беше блокиран процесот, за да не дознаат граѓаните дека не е крај на светот. Односно е уставно право на дел од нашите граѓани од помалкубројните заедници и сето тоа ќе видат дека апсолутно ниту повредува одредено друго право, ниту па претставува не знам какви ли не проблеми кои што знаат да пишуваат насекаде низ Македонија или да коментираат. Денеска го испраќаме и законот и алтернативните две одредби, кои што уште тогаш тоа го ветивме. Венецијанската комисија очекувам во регуларниот период кога носи одлука да ги даде своите сугестии. Чим ќе ги даде, ние јавно ќе ги објавиме и секако дека ќе постапиме по самите сугестии.